За прв пат од конституирањето на сегашниот состав на Советот на Општина Делчево, трите точки кои беа ставени за разгледување на денешната 27-ма седница, ја добија поддршката и од советниците на опозицијата и на оние од ВМРО-ДПМНЕ. Предлозите на советникот Тони Стојменовски, кој се однесуваше по одлуките за приоритет на проекти и обезбедени средства за реализација на два значени такви проекти, беше прифатлив за сите советници, со образложение дека се работи за два проекти од витален интерес на граѓаните од Општина Делчево, особено првиот кој се однесуваше за изградбата на мост на реката Желевица. По изгласувањето на вториот предлог, а тоа е одлуката за изградба на велосипедска патека до селото Звегор, советникот Стојменовски истакна дека во наредниот период ќе започнат и по-конкретни активности за реализација на истите. Во следната седмица општината ќе поднесе апликација и комплетна документација со технички проекти до споменатата агенција и се надеваме во многу краток период истите да ни бидат одобрени и имплементирани. Како трета и на дополнета точка, советниците на денешната 27-ма седница дадоа позитивно мислење во врска со активностите на Општинското основно училиште Ванчо Прке околу изведувањето на неколку дневни екскурзии низ Република Македонија.